Здраво! Денес на серија Чекори ќе ви покажеме како да објавите неважечка диплома. Податоци за име и презиме, училиштето или факултетот која има издадено дипломата, која сакате да ја објавите како неважечка, мора да ја имате во оригиналната форма. Горе наведените податоци за дипломата која сакате да ја објавите за неважечка, можете да ги добиете од институцијата која ви ја има издадено. Доколку не наведете точни информации, училиштето или факултетот може да не ви издаде нова диплома. Одиме на веб страницата на Националниот портал за e-услуги uslugi.gov.mk. Натискаме најави се и ни се отвара делот за најавување, каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето корисничко име го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емайл адреса, и во полето лозинка ја впишуваме нашата лозинка, а потоа кликаме на најави се. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за e-услуги. Овде ја бираме опцијата Животни настани и од подменито ја бираме опцијата Едукација. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на објавување на неважечка диплома за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на Аплицирај, кој ќе не однесе на делот за поднесување на барање за оваа услуга. Овде од паѓачкото мени избираме јазик, при што со изборот на јазикот започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронската услуга. По вчитувањето на нашите податоци, порталот за оваа услуга ни бара да продолжиме надолу со пополнување на празните полиња, односно опис и број на диплома и институција која ја издала дипломата. Следен чекор е да се кликне на поднеси, при што ни се покажува веќе креираното барање, и следен чекор е да се кликне на потврди. Постои и опција да се зачува веќе креираното барање за покасно да се поднесе. Тоа се прави преку кликање на зачувај, но и да се откаже истото со кликање на откажи. Потребно е да се изврши плаќање во износ од 40 денари за оваа услуга.